Дали сум јас производ на вештачка интелигенција? Не би рекол. Скролам на видеото за Теферич и гледам многу коментари каде што луѓе велат дека ова не е вистинско видео, туку е генерирано со вештачка интелигенција. Е па не, луѓе, ако сакате, оди самите видете на Теферич дека таму има огромен ров, како да се спремаме за Трета светска војна. Еве еден пример од колегата од областа на вештачката интелигенција, господинот Игор Џамбазов. Искрено кажано, за само 2 месеци симнав околу 20 килограми. Е, ова видео што се појави пред неколку дена е генерирано со AI. Е, сега како да сватите дали едно видео е генерирано со AI? Обрни внимание на неприродни, глич или премногу совршени детали. Внимавај дали усните не се синхронизирани со говорот, дали трепкањето е неприродно, дали позадината се менува или дали има текст, објекти што не ги почитуваат законите на физиката. Значи, клучни индикатори за AI видео се несовпаѓање на аудио и видео, необични визуелни артефакти, внимавај на чудни изобличувања како спојување на прсти, менување на лице, промена на боја на облека или луѓе, предмети што одеднаш се појавуваат и исчезнуваат, неконзистентна позадина, премногу совршени или неприродни движења. Добро, можеби јас сум совршен, ама не сум производ на AI. И да, живеем во Македонија, тука и вештачката интелигенција би побарала одмор. Не може да смисли вакви сценарија како патот кај Теферич.